Vodič za novinarska pismenost. Новинарот ќе го назначи изворот на информациите, но ако изворот бара да остане анонимен, новинарот ќе го заштити. Изворот на новинарот е од суштинско значење во поглед на точноста и релевантноста на информацијата која се истражува. Право на анонимност. Анонимност на изворот се практикува кога идентификувањето може да влие на безбедноста на изворот или безбедноста на трета страна. Наводите на изворот не го ослободуваат новинарот од одговорност. Добиените податоци од изворот мора да се проверат и докажат. Водич за новинарска писменост. ЗНМ 2020.